Спорт Плюс, 20 часот и 30 минути, добродојдовте. Да ги проследиме најновите спортски настани од регионот и пошироко. Започнуваме веднаш по краткиот джингл. Кочанчанецот Мартин Стојменов на Балканското првенство во карате, кое се одржа овој викенд за кадети, јуниори и јуниорки до 21 година во Дубровник, Хрватска. Мартин го освои второто место и се закити со сребрен медал. На Балканското првенство во карате, кое се одржа овој викенд за кадети, јуниори и јуниорки до 21 година во Дубровник, Хрватска, Мартин Стојменов од Кочани го освои второто место и се закити со сребрен медал. Стојменов се надпреваруваше во категорија до 60 килограми. Мартин одлично го започна првенството. Во првото коло го совлада представникот на Србија, Дино Мујановик, со 5:0, а во второто коло беше поуспешен од надпреварувачот на Босна и Херцеговина, Харис Полјо, совладувајќи и го со 2:0. Во македонското полуфинале Стојменов го совлада Давид Петков со прегласување на судиите, откако борбата заврши 0:0, а во финалето загуби од домашниот надпреварувач Боран Берак. Исто така со прегласување на судиите, откако борбата, како и во полуфиналето, заврши 0:0. Првиштипијани на домашен терен загубија со резултатот 3:0 од најдобриот одбојкарски клуб во моментот, екипата на Струмица. Во рамки на седмото коло во првата државна одбојкарска лига, овој викенд се одигра над преварот меѓу екипите на одбојкарскиот клуб Пробиштип Весна Акумулатори и лидерот на табелата Струмица. Првиштипијани на домашен терен загубија со резултатот 3:0, односно 20:25, 18:25 и 22:25. Во моментот екипата на Струмица е еден од најдобриот одбојкарски клуб во Македонија, кои досега немаат забележано пораз. До крајот на првиот дел од сезоната преостанува уште едно коло, односно осмото коло со што завршува оваа сезона. Изминатиот викенд се одигра и последното коло од десенскиот дел од првата македонска фудбалска лига. Изминатата недела се одигра 18-тото коло во првата македонска фудбалска лига. Шампионот и лидер Вардар и второпласираната Шкендија забележаа убедливи победи на крајот на есенскиот дел. Есенскиот шампион го совлада Силекс со 4:0, а Шкендија постигна исто толку погодоци во Кичево против Шкупи. Значени бодови во борбата за обстанок освоија Брегалница и Младост. Брегалница ја совлада Ренова, а Младост извојува победа во Турново. Единственото реми се одигра во Маджари меѓу Металург и Работнички. Резултатите од ова последно одиграно коло: Бргалница Ренова 3:2, Младост Хоризонт Турново 2:1, Металург Работнички 0:0, Шкендија Шкупи 4:1 и Вардар Силекс 4:0. Конечната табела по одигрување на овој есенски дел изгледа вака. Вардар е на врвот со 43 бодови, Шкендија е на втората позиција со 38 бодови, Силекс 26, Работнички 24, Ренова 20, Хоризонт Турново 20, Брегалница 19 бода, Младост 16 бода и последно пласирана екипата на Металург со 13 бода. Со победа ракометарите на Делчево ја завршија есенската сезона. Откако завршија натпреварите во женската ракометна младинска и пионерска конкуренција, со одигрувањето на последниот натпревар во машката кадетска конкуренција, ракометниот клуб Делчево со победа го заврши есенскиот дел од сезоната. 32-29 е новата победа која што ја извојува ракометниот клуб Делчево на гостувањето во Кавадарци кај тимот на Тиквеш. Со оваа победа машкиот младински ракометен клуб Делчево се зацврсти на четвртата позиција, со што според тренерот се исполни зацртаниот план за дебитанската сезона. Со оваа победа ќе се качиме во горниот дел на табелата и во пролетниот дел со една значи малку поуспешна организација на играта ќе бидеме во горниот дел на табелата. Универзитетот Гоце Делчев доби признание за афирмација на спортот. За ова повеќе разговаравме со Билјана Попеска, професор на Универзитетот Гоце Делчев.
Најпрво ви благодарам за поканата или за вашето присуство овде и за интересот кој за студентите и за нивните спортски активности. Да, пред недела дена присуствувавме во Софија како гости на Софискиот универзитет, конкретно на оделот за спорт при Софискиот универзитет. Бевме дел од нивниот патронен празник, конкретно од манифестацијата Спортист на годината, кој што тие традиционално организираат и кој што представува манифестација кој што ги афирмира студентите спортисти. И во рамките на таа манифестација ни беше доделено признание за придонес во меѓународната соработка, која што е соработка која што интензивно се одвива веќе 2 до 3 години во соработка со Софискиот универзитет. Какво значење има ова соработка со Софискиот универзитет и дали покрај Софискиот, дали со други држави еве имате соработка? Ова соработка има големо значење бидејќи од самата соработка, од прво самото подпишување на договорот за соработка меѓу двата универзитети, конкретно преку центрите за спорт, понатака произлегува бројни други активности. Тие активности се пред се наше гостување на 2 години поред на турнир на одбојка на плажа, понатаму нивно гостување во Македонија, значи конкретно на универзитетот Гоце Делчев по повод нашиот патронен празник, бројни пријателски надпревари. Понатак имавме покана ова нашето гостување таму, кое што не беше само присуство на свечената манифестација, туку и пријателски надпревари во мал фудбал и во баскет. И понатака веќе имаме, разговараме значи, за соработка на научен план, за заеднички спортски проекти, соработка со одредени научни истражувања во областта на спортот. Понатаму имаме и покана од нивна страна за учество на наши студенти на настави на курс по скијање, така да имаме интензивна соработка до сега и се надам дека ќе продолжи понатаму во еднина. Кои спортови во моментот се застапени во на спортската академија на Универзитетот Гоце Делчев? Моментално на нашиот универзитет во рамките спортот е застапен во неколку нивоа. Значи првиот степен е наставата спорт и рекреација, која што е како задолжителен предмет за сите студенти во прва година. Второ е тоа што ние нудиме можност во рамките на сите слободни термини во сала се вклучат сите студенти од останатите години на студии во спортови од нивен интерес, кој што за кој што нели имаме материјални услови, а тоа се сите спортски игри, бадминтон, пинг-понг во под надзор нели со помош на колегите по спорт и рекреација. Третото ниво ни се овие надпреварите на студентите, односно студентските екипи. Имаме екипи во мал фудбал, понатаму имаме екипи во одбојка, во машки и во женска конкуренција, во кошарка, во баскет, исто машки и во женска конкуренција. Веќе формиравме екипа во ракомет и во машки и во женска конкуренција, за кој што се надеваме кога ќе најдеме соодветни меѓународни надпреварувања, каде што ќе може и тие да се представат. Имаме солидни атлетичари кои што досега не престуваа ноќната трка во Штип, така да мислам дека пинг-понгарите исто да не ги заборавиме, кои што се исто меѓу едни од поистакнатите, каратето како еден од најтрофен спорт на Универзитетот Гоце Делчев, така да мислам дека имаме солидна бројка на спортови кои што се надеваме дека во иднина се повеќе ќе се зголемува. Има ли заинтересираност од студентите да се вклучат во овие? Заинтересираност има и она што радува е фактот дека таа заинтересираност континуирано се зголемува од година во година. Секоја година по повод патрониот празник ние ги организираме значи универзитетските лиги во сите овие спортови кои што ги набројав до сега. Нашата тенденција е секоја година да воведуваме нов спорт, а со воведувањето на новиот спорт значи се зголемува интересот кај самите студенти. Друго што е затоа што интересот на студентите континуирано се зголемува е тоа што сите победници од овие надпревари имаме тенденција, односно желба да ги однесеме на некои меѓународни надпреварувања. Значи таков тип беа сите овие гостувања кои што ги направивме на одбојка на плажа во Бугарија, студентските игри во Истанбул, ова гостување сега во Софија, имаме најава за други универзитетски студентски надпревари пошироко во Европа, така да се надам дека ќе имаме можност за гостување на такви манифестации, со тоа ќе се зголемува и бројот интересот на студентите. На кој начин ги стимулирате студентите да токму да студираат на Универзитетот Гоце Делчев? Зборуваме за спортот. Оно што него сам споменав предходно е дека во рамките на универзитетот постојат и професионални клубови, кои што професионални клубови се надпреваруваат во државните лиги. Потука тоа е една солидна можност за паралелно и студирање, меѓутоа и тренирање во исто време. И нели надпревар во државните лиги, тоа се првата македонска лига во кошарка, понатака во одбојка во женска конкуренција и во пинг-понг. Така да тоа е еден мотив за самите студенти. Друго што е сите овие меѓу универзитетски надпревари во меѓународни рамки, значи престојањето на универзитетот надвор од државата,
Мислам дека е посебен стимул за студентите, бидејќи и посебна привилегија од иста страна. А веќе се во разговори, значи се размислува и за одредени стипендирања, за одредени други стимулации за студентите и се надеваме дека на таков начин ќе ги привлечеме сите сегашни идни спортисти да студираат на самиот универзитет. Така, еве вчера по повод меѓународниот ден на студентите, на кој начин еве се имаше за Емил Павлов, имаше студентска приказна. Колку универзитетот му помага на Емил да во неговата кариера? Да, вчерашната манифестација студентска приказна, студентски приказни беше една иницијатива во која што нели се промовираа самите студенти и нивните постигнувања. Еден од тие студенти кои што беа вклучени таму беше нашиот каратист Емил Павлов, за кој што знаеме дека е не само што европски карате шампион, туку е еден од трофејните спортисти и на универзитетот и во Македонија, меѓутоа и воопшто на Штип. И мислам дека Емил е пример за тоа како може да се студира и да се тренира и тоа успешно паралелно и во исто време. Оно што може би универзитетот како поти го има дадено е неговото учество на два или три европски и светски универзитетски шампионати во карате, кој што, како што каже и самиот, му представува, му дале големо искуство, кој што понатака му и користеше во тие европски надпревари. Значи, Емил учествуваше заедно со група на други каратисти од универзитетот, учествува на три последователи, четири години поред, на европски и на светски универзитетски шампионати во карате. Таму освојуваа секогаш трето, второ, прво место, така да секогаш сме некаде меѓу првите пет. И мислам дека тоа е големо искуство не само во нивната за промоција на универзитетот, меѓутоа и во нивната професионална на спортска кариера. И за крај, кажете ни дали универзитетот има капацитети да вклучува и други спортови? Со секое отворување на простор на материјална база, односно спортски сали и спортски терени, се отвара можност и простор за вклучување на нови спортови, на нови дисциплини. Во рамките на спортската сала, кој што знаете, веќе во изградба нов спортски објект, кој што секако ќе зголеми понудата на спортови кои што можеме да ги вклучиме. Размислуваме значи за вклучување на спортови кои што не се толку специфични за нашите простори, нема да откриваме што и како, сега дека не се оствари целото тоа, меѓутоа секоја понудена спортска база и простор кој што ќе можеме да го искористиме за спортска намена, ние ќе го искористиме за вклучување на нови програми, нови спортови, изголемување на спортската понуда за самите студенти. Тазишки, ја ви благодарам што одвоивте време за нас. И благодарам и на вас. Во продолжение следуваат спортските информации од Европа и светот. Спектаклот за кој се зборуваше цела година не траеше долго. Ирецот Конор Мегрегор за само 13 секунди успеа да го победи бразилецот Джозе Алдо и да го освои појасот во перо категоријата од УФЦ шампионатот. Во Париз беше извршена ждрепка за светското првенство во Франција следната година. На шампионатот за прв пат ќе играат 24 репрезентации, поделени во 8 групи. Во првата група ќе играат Франција, Албанија, Романија и Швецарија. Во Б групата Англија, Велс, Словачка и Русија. Во Ц група Германија, Северна Ирска, Словачка и Украина. Во Д група Шпанија, Турција, Чешка и Хрватска. Е група Белгија, Република Ирска, Шведска и Италија. И во Ф групата Португалија, Исланд, Унгарија и Австрија. Европското првенство ќе стартува на 10 јуни со дуел од Франција-Романија, кои ќе се играат на стадионот Стад де Франс во Париз. Откако англискиот премиер лигаш Челзи во последното коло од групната фаза обезбеди пласман во осми на финалето на Лигата на шампионите, тренерот на сините Жозе Муриньо изјави дека сите клубови сега ќе сакаат да го имаат неговиот тим за противник во првата нокаут рунда. Челзи во последното коло од групната фаза во Лондон го победи Порто со 2:0 и го освои првото место во групата. Сите второпласирани екипи ќе сакаат да играат против нас или Зенит. Никој нема да ја сака Барселона за противник, никој не сака да игра против Реал Мадрид или Атлетико Мадрид, изјави Муриньо за британските медиуми. Актуелниот англиски шампион оваа сезона не ги постигна очекуваните резултати, а по 15 одиграни надпревари во премиер лигата, во кој претрапе 8 порази, е на 14-тото место на табелата. Шпанските медиуми соопштија дека раководството на Реал Мадрид има намера да го врати Месут Озил. Озил направи фантастичен потек со трансферот во Англија и оваа сезона играта на Арсенал зависи од него, а за тоа се свесни и од Реал Мадрид, кој ќе направи се за да го врати на Сантијаго Бернабеу. Се зависи од тоа дали Хамес Родригес ќе биде продаден во јануари и во овој момент се шпекулира дека може да се пресели и во Челзи.
Манчестер Юнайтед е тим кој знае да купува навистина многу млади играчи и да ги прави поуспешни и поуспешни, па така тие се заинтересирани за играч роден 2000-та година. По прашање 15-годишникот Нишан Бургхарт, кој игра за екипата на Цирих, како и за репрезентацијата на Швейцарија. Дали Манчестер Юнайтед ќе успее да го ангажира талентираното момче, ќе видиме во јануари. Според пишувањата на странските портали, овие фудбалери и клубови ја одбележаа групната фаза од Лигата на шампионите, која заврши минатата недела. Многу клубови имаат причина за задоволство, а и незадоволство. Гент и Волсбург направија изненадување и поминаа во осми на финалето, додека без истото останаа Манчестер Юнайтед и Валенсија, кои сметаа на сигурен пласман. ПСЖ Барселона, Бајерн Минхен и Реал Мадрид лесно се пресметаа со противниците и без поголеми проблеми се пласираа понатака. Потежок пат од очекуваното има Челзи и Арсенал, кои своите карти за наредната фаза мораа да ги бараат во последното коло против Порто, односно Олимпијакос. Планица е отворена и обновен Норвидскиот центар во кој се наоѓа познатата скокалница за скијачки летови. На отворањето имаше многу познати спортисти и политичари, а меѓу нив и легендарниот светски шампион во ски скокови Шилбар. Проектот на Норвидски центар на Планица чинеше повеќе од 40 милиони евра, а една четвртина од трошоците се платени од Европската унија. Средувањето на големата скокалница започна во 2007 година со откуп на земјиште, а 2009 година беше направена слика за тоа како изгледа центарот. Трка за најдобар спортист во 2015 година, а Джокович ја брани титулата. Станува збор за традиционалниот избор за најдобар спортист на годината во организација на Спортската академија на Соединетите Американски држави. Најдобриот тенисер на светот Новак Джокович е еден од главните кандидати за оваа награда, но мора да се признае дека конкуренцијата е жестока. Номинирани во машка конкуренција се уште 11 спортисти, од кои се издвојуваат Леброн Джеймс, Стеф Кари, Јусейн Болт, Крис Фрум, Том Брейди. Гласањето започна на 2 декември, а резултатите ќе бидат објавени на 24 декември. За крај следува оваа компилација од смешни спортски доживувања. Уживајте! Thank you.
don't have big claws, sharp beaks, or fangs. Ова беше се за денес. Ви благодарам што бевте со нас. Се гледаме за 7 дена. Имајте пријатна вечер.